Првиот дел од сезоната во Втората македонска футсал лига се затвора кон крајот на јануари со гостувањето на Кочани во Каменица против Рудници САСА. Натпреварот против Хедис Прилеп, последен во 2013-та за клубот, требаше да се одигра на гости, но во последен момент дојде до промена на распоредот. Информациите за противникот говорат дека се работи за доста квалитетен противник и играат две-три години, мислам, заедно во оваа лига и се доста уиграна и компонирана екипа, но сепак ние, мислам дека имаме сили и со поддршка од нашите навивачи, и ја користам оваа прилика да ги поканам сите, утре во 19 часот да ја наполниме салата и со наша пожртвувана игра и борбеност да успееме да ја оствариме целта, а тоа е победа. Последниот пат КМФ Кочани повторно играше пред своја публика против Овче Поле, натпревар во кој се избори за реми и поделба на бодовите. Последниот одигран натпревар со Овче Поле беше еден тежок натпревар на кој одигравме 5:5 и можевме со малку повеќе среќа да го добиеме натпреварот, но сепак сме задоволни со 5:5, бидејќи цело време бевме во негатива и тоа најчесто два разлика. Ми собравме сили и на крајот изедначивме 5:5. Имавме и шанса да го добиеме тој натпревар, имавме пенал во последните секунди, но среќата не не послужи. Така ги поделивме бодовите со екипата на Овче Поле. Натпреварот КМФ Кочани Хедис Прилеп се игра в сабота со почеток во 19 часот во спортската сала во Основното училиште Никола Карев. Како и на сите досегашни средби, влезот ќе биде бесплатен.